Јас сметам дека исправниот начин на гледање на политичко опкружување во овој момент не е на гледање од призма на поединец, дали јас ќе се најдам во раководна позиција. Во суштина, во овој момент се наоѓаме на една голема раскрсница политичка, на политичкото пребрежје во Македонија, во кое што власта на автократен начин се обидува да ја цензурира опозицијата. Дури ќе кажам дека сме на праг на политички прогон на сите неистомисленици. И прашањето е како ќе се поставиме наспротив овој момент, а не како ќе се поставиме лично во одредената политичка партија. Јас сум социјалдемократ по уверување, активен сум во собранието во позицијата на пратеник на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и ќе останам како таков, да се борам против секој еден момент на кој што се одзима зборот на граѓанинот, вклучувајќи и на политичките актери, во кој што се обидува да се постави одредена цензура, затоа што вистината очигледно боли. И затоа одговорот на прашањето ќе биде: не е битен Фатмир Битичи дали ќе биде во одредено раководство, туку како чинители, како политички чинители, дали ќе успееме да стигнеме до граѓанинот, да ја покажеме вистината во Македонија. А вистината е дека во овој момент сме под сериозен удар на демократските основни принципи, а тоа е слободата на говор, слободата на изразување на секој еден и укажување на вистината каде државата оди, а очигледно дека државата не оди во добар правец. Дали треба едно посериозно реорганизирање во самата партија, не само можеби од кадровите, можеби од политиките, начинот на водење? Па прочитавме вчера, нели, еве, од вашиот сопартиец Шилегов, кој што рече да јас сакам, нели, и лидерот да се смени затоа што треба нешто повеќе да се направи. Значи, јас сум поборник и гласен говорник и внатре во партиските форуми, кај што тоа го зборуваме, но и во јавноста, дека Социјалдемократскиот сојуз треба да на следниот конгрес веќе, кој што е закажан за во јануари, да зборува за следниот концепт на делување на партијата, кој што јасно ќе биде насочен на идеолошката определба, социјалдемократската определба на партијата, заснована на вредностите на социјалдемократијата. И тоа е тоа што јас го очекувам на конгресот. За жал, не сметам дека е добар моментот да има препукување на било кого, на истомисленици и неистомисленици за одредени кадровски решенија. Сметам дека партиските органи се и партиските форуми се местото кај што треба да се разговара за секое едно отворено прашање, па вклучувајќи и на кадровските прашања. На крај на денот не треба да забравиме дека ние сме сите таму луѓе кои што докажале дека социјалдемократските вредности ни се над се, и сме покажале дека не секогаш ни е битно дали позицијата поединечна на определените луѓе е најбитниот момент. И затоа сметам дека и другарот Петре Шилегов и други другари кои што искажуваат одредени несогласувања, има простор во кој што ќе треба сѐ ова да го кажеме, а тоа е предстоечкиот конгрес во кој што јас барем имам очекување дека ќе биде осознаен новиот концепт на делување со широка поддршка на членството и на делегатите на конгресот.